По природните богатства и архитектура Македонија наликува на Јужна Кореја, посебно на нејзиниот главен град Сеул, е оценката на 30-тината корејски студенти кои денес во Штип пред стотина средношколци ја претставија својата култура. Вие имате многу планини. Исто така и ние од Кореја, и ние во Кореја имаме многу планини. Потоа отидовме во Скопје, бидејќи таму престојуваме, и Скопје со целата негова култура и архитектура многу наликува на нашата Кореја. Особено од местото каде што сум јас. Јас доаѓам од Сеул. Јужна Кореја има богата култура и традиција и единствена цел ни е да ја доближиме до младите европјани, велат гостите од Јужна Кореја, кои денес со перформанси ја промовираа својата традиционална носија, музиката, правењето оригами, како и дел од своите боречки вештини. Ние младите луѓе ги учиме да работат заедно. Изгледот и бојата на кожата не треба да бидат пречка за создавање на соживот. Ние сакаме да ја споделиме корејската култура, бидејќи е духовно богата, а за жал за неа многу малку се знае во Источна Европа. За да се промовира јужнокорејската култура, се планира во најскоро време оваа невладина организација да отвори и канцеларија во Македонија, која најверојатно ќе биде лоцирана во Штип.